Спонзорот Цермат ви представува. Финалистите на X Factor се дружеа со битолската публика. Памперси одржаа Unplugged концерт. Музичко-поетска вечер Збор во зборот. Niti za ljude, kraj ti je takav kad ga srce dobar je i hlad, kad sunca nema najdraža. Финалистите од првото издание на регионалниот X Factor, Мајд Хекимовиќ, Луќан Ивановиќ и Алекса Перовиќ, на барање на фановите, одржаа голем концерт на ракометното игралиште во Битола. Мајд, Луќан и Алекса за Тера телевизија соопштија дека за време на одржувањето на X Factor најголемата поддршка ја имаат токму од Македонија и затоа овој концерт беше нивни голем предизвик. Идеја е била следеќа, тако што ме моја мама пријавила. Ја не На X Factor ме пријави мојата мајка и испадна некако добро, па стигнав до финале. Сега сум во Македонија, а настапувам низ Босна и Херцеговина и Србија. За 10 дена ќе снимам спот за мојата нова песна и очекувам на почеток на октомври да го промовирам. Pa pravo da vam kažem, ja sam uvijek u Makedoniji odlično osjećam. Јас секогаш во Македонија преубаво се чувствувам. Прв пат сум во Битола. На X Factor ја пеев и Битола мој роден крај. Дали може само за нашите гледачи да слушнеме еден рефрен? Bitola, moj roden kraj, vo tebe sum rode, za mene si raj. Prvi put sam iskreno u Bitoli i stvarno mi je drago da sam ovde. За прв пат сум во Битола и драго ми е што сум тука во Македонија, со задоволство доаѓам. Морам да ве запрашам оно што ги интересира сите гледачи, како дојдовте на идеја да се пријавите токму на X Factor? Htjelo sam da prošlim. На X Factor се пријавив, бидејќи сакав да ја зголемам својата публика. Предходно бев на еден надпревар во Босна и Херцеговина и мило ми е што се пријавив на X Factor, бидејќи ете испадна дека не погрешив. Јас сакав да пробам нешто ново. Веќе бев на Јас имам талент, а X Factor го отвара патот кон единствената работа со која сакам да се занимавам, а тоа е музиката. Кои се мај твоите следни планови? Снимаш ли некоја нова песна? Во Македонија имам турнеја наредните денови, па попатно ќе договорам со некои луѓе за снимање на мојата прва песна. Која е твојата порака на оние кои би се пријавиле на следниот избор на X Factor? Да бидат своји до крај. Од почеток, луѓето нема да го разберат тоа, можеби ќе мислат дека сте препотентен, но после, ако си доследен на себе и си вистински човек и пријател кон останатите надпреварувачи, мислам дека луѓето тоа сепак на крај го препознаваат. Пред Битола, финалистите на мега популарното музичко шоу X Factor Адрија одржаа концерт во Скопје, а веднаш после големиот хепенинг во Битола настапуваа во Штип. На концертот финалистите ги отпеа најдобрите песни од нивните лајв настапи на финалните вечери, а поддршка им даде и Даниел Кајмаковски, кој специјално за овој концерт пристигна во Битола. Многобројните фанови на финалистите на X Factor се фотографираа со звездите, пееја заедно со нив, а Мајд, Луќан и Алекса им ветија дека повторно ќе одржат концерт во Битола. Un amor, un amor. Yo la doy, ya te la aventado. Llorando por ti. Во домот на Арома, Unplugged концерт одржа битолскиот поп-рок состав Памперси. Покрај веќе старите и добро познати песни, тие на својот репертоар во акустична изведба представија и дел од новиот материјал, кој се најде на неодамна издадениот нов албум Mind Games, кој групата го промовираше кон крајот на мај годинава.
Се спремавме, бидејќи ова нешто невообичаено за нас. Освен Памперс на сцената ќе имаме и двајца гости, Никола и Владе, да ги поздравам. Да ги поздравам сите луѓе кои што се вклучија во организацијата на цело ова. Битфест се разбира. И ќе речем на публиката да ужива, па после ќе кажат тие како си поминале кај нас. Значи 14 композиции, најголем дел ќе бидат од новиот албум Mind Games, меѓутоа ќе има и од претходните два. Некои работи кои што веќе се слушнати во Unplugged верзија, а многу кои што не се слушнати. Во овој аранжман како што се сега, се е ново. Инаку Mind Games содржи десетина песни создавани комплетно од самите Памперси, а снимани во ателје студио. Концертот во Арама беше во рамките на Битолско културно лето. Во културниот центар Магаза, а во рамките на Битфест, се одржа музичко-поетска вечер Збор во зборот. На поетската вечер, која беше со награден карактер, се представија повеќе автори кои рецитираа поезија по сопствен избор. Жири комисијата ја сочинува професор доктор Јордан Стојановски, професор доктор Димитар Пандев, како и доцент доктор Валентина Илиевска. Првата награда од стручното жири беше доделена на Милица Радевска, додека пак награда од публиката доби Христина Джиоски. На поетската вечер беше промовирана и збирката поезија Зборот на Дениција, која ја сочинуваат стиховите на песните од минатогодишните учесници. Инаку оваа поетска вечер се одржува повторпат.